Синоќа се одиграа натпреварите од шестото коло, како и еден заостанат дуел во рамките на овогодишниот Петровденски фудбалски турнир. Иако немаше мега дерби, сепак публиката уживаше во интересни надигрувања и маестории на млади и талентирани фудбалери. Еве ги резултатите од шестото коло. Ливада Пијаца 4 спрема 7, Интертекс Мегаспорт 8 спрема 3, Деликатес Гушков 11 спрема 1. Натпреварот од петото коло помеѓу екипата на Кајмицката од Зрновци и Генекс Паневски заврши со победа на Кочанци со резултат 1 спрема 6. Натпреварот од четвртото коло Деликатес Ливада е регистриран со службен резултат 3 спрема 0 во корист на Деликатес, бидејќи екипата на Ливада не била во можност да се собере. Според тоа, првите четвртфинални двојки се Деликатес Интертекс и Балкан Лукс Пијаца, кои своите натпревари ќе ги играат на 5 јули. Инаку денеска се играат натпреварите од седмото коло, пошто ќе бидат познати сите четвртфинални двојки.